Иако првичните информации беа дека администрацијата на Американскиот Стејт Департмент не сака да работи со новиот председател на САД Доналд Трамп и затоа високи дипломати си поднеле оставки, CNN објавува дека оставките всушност ги побарала администрацијата на Трамп. Според CNN, администрацијата на Трамп им посочила на четворицата високи представници на менеджментот на Стејт Департментот дека нивните услуги повеќе не се потребни, како дел од напорите да се исчисти куќата. Станува збор за долгогодишниот подсекретар на Стејт Департмент за управување Патрик Кенеди, помошничката на државниот секретар за администрација Джој Сана Бар, помошникот државен секретар за конзуларни работи Мишел Бонд и амбасадорот Гентрио Смит, директор на канцеларијата за странски мисии. Бар, Бонд и Смит работеле со години во администрацијата и на републиканците и на демократите. Портпаролот на Стејт Департментот Марк Тонер ја потврди информацијата, додавајќи дека овие функции се политички назначувања, при што председателот ги номинира, а Сенатот ги потврдува. Тонер додаде дека некои од дипломатите чии оставки биле прифатени ќе продолжат да работат во службата за надворешна политика при Стејт Департментот, но на други функции, а други ќе се пензионираат по нивен избор или затоа што го надминале рокот со тој статус на позицијата. През службата на Стејт Департментот соопшти дека сите четворица функционери се политички именувани лица и дека е вообичаено да ги дадат своите оставки на почетокот на работата на новата администрација. Предходно по службата во три администрации на Бил Клинтон, Џорџ Буш и Барак Обама, од функцијата помошник државен секретар за Европа и Азија си замина и Викторија Нуланд, иако таа беше едно од дипломатите за кои Трамп побарал да останат во администрацијата додека трае транзицијата.